Македонија е рангирана на 31-то место меѓу 146 држави во светот во најновиот извештај на американскиот економски магазин Forbes за најдобри земји за бизнис, што представува подобрување за 5 позиции во однос на минатата година. Според Forbes, Македонија е најдобра држава за бизнис во регионот и е рангирана пред Бугарија, која е на 42-то место, Хрватска на 46-то, Црна Гора на 48-то, Турција на 50-то, Грција на 51-то, Албанија на 58-то, а Босна и Херцеговина и Србија на 84-то место. Празните места во собранието не можат да ја представуваат волјата на граѓаните, рече председателот Ѓорѓе Иванов во денешното редовно годишно обраќање пред пратениците. Македонскиот председател во обраќањето, прво во неговиот втор мандат, изрази, како што рече, искрено жалење поради отсуството на дел од избраните пратеници. Во однос на евроатланските интегративни процеси, председателот Иванов додаде дека за жал, откако во 2005 година станавме земја кандидат за членство во Унијата, Европскиот совет не успеа досега да најде начин да ги започнеме преговорите за членство. Знаеме колкави се штетите и знаеме кои се последиците од блокадите на нашето членство во НАТО и во Европската Унија. Блокадите предизвикуваат фрустрации во македонското општество, нестабилност во политичкиот живот и тензичност во меѓуетничките односи, рече Иванов. Меѓуетничките односи во Македонија, оцени Иванов, се уште се соочени со предизвици кои доаѓаат и од политичка манипулација која ја извртува вистинската слика за соживотот. Во однос на процесите во општеството, Иванов во редовното годишно обраќање во парламентот се наврати на образованието. Ако во минатото државата ги креирала образовните профили за незините потреби, денес се повеќе пазарот и бизнисот ја преземаат оваа улога, додаде председателот. Од тука повеќе од јасно е дека не очекуваат неопходни реформи, истакна председателот. Според него, само со длабоки реформи во образованието на сите нивоа, македонските студенти и професори ќе станат партнери, а не само конзументи на резултатите на глобалните научно-истражувачки дејности. Премиерот и председател на ВМРО ДПМН Никола Груевски денеска учествува на самитот на Европската народна партија во Брисел. ЕПП е најголемата политичка партија на ниво на Европа со најбројна парламентарна група во Европскиот парламент. Таа представува најголема и највлијателна политичка партија на повеќе одлучувачки нивоа во Европската Унија. По повод меѓународниот ден на мигрантите 18 декември, денеска народниот првобранител апелираше до сите институции во земјата кон овие лица да се постапува хумано и да не им се ограничува правото на барање азил. Во 2013 година бројот на ирегуларните миграцијски текови изнесувал околу 1200, додека во претходната година бил околу 680, што представува двоен пораст, соопштуваат од Канцеларијата на Меѓународната организација за миграции во Скопје. Фрагментацијата на земјиштето и големиот број просторно раздвоени парцели се уште е една од клучните слабости на македонското земјоделство, што го лимитира обемот на производство, ги изголемува трошоците и оневозможува примена на современи агротехнички мерки. Тоа пак се одразува врз продуктивноста, економичноста, приходите и на конкурентноста, истакна ресорниот министер Михил Цветков. Промената на постојната состојба е комплициран и долготраен процес за чие надминување или ублажување, како што наведе министерот, покрај функционирањето на пазарот, соодветна улога треба да одиграат и структурните политики на државата. Грција губи руски туристи и пари заради падот на рублјата. На русите сега им се потребни повеќе пари за да одат на одмор во грчките најпосетувани дестинации – Халкидик и Крит и Родос, анализираат грчките медиуми. Приходите од руските туристи изнесувале 1,3 милијарди евра. Најмалку 1000 лица веројатно загинале во сириско село контролирано од џихадистите од Исламската држава, соопшти Сирискиот центар за наблюдување на човековите права. Еден ден од како активистите соопштија дека во селото се пронајдени телата на 230 лица, за кои се претпоставува дека се убиени од екстремистите. Се уште има 1000 лица од племето шеитат кои се сметаат за исчезнати. 230 тела од племето биле пронајдени во масовна гробница од нивните роднини.